Алберто. Управо тоа ни е идејата на сите присутни да слушнат оваа приказна. Ние кога бевте тука пред 4 години го зборевме ова, а Джонсон Контрол во тој момент е ствараше прилога. И до ден денеска тие немаат никаква форма на представување на работниците во компанијата. Што е најголемиот проблем. Ние како организација се бориме да бидеме активни во координативното тело за општествена одговорност. За да не отидеме директно да тропаме на врата кај сите мултинационални компании на Македонија или кај странските директни инвестиции, и во тоа да биде на софт начин, по мек пат. И да бидат информирани и синдикатите, и стопанските органи, и движенията и така нататък. Ни прави проблем. Бидејќи ние сме организација која се занимава со почитување на човековите права низ представување за застапување на интересите на работодавачите. Ако на некој не му е јасно тоа и не може да го прифати тоа, тогаш има проблем со информации. Меѓутоа ние тоа го правиме на нежен начин. Од друга страна, овој пример на Johnson Controls, кога се разговара во Советот на странски директни инвестиции помеѓу годените менеджери, е приказна како добра студија на случај за странските директни инвестиции во Македонија. И ние кога преговараме и кога даваме информации и интервјуа во медиумите и кога преговараме со Агенцијата за привлекување на странски директни инвестиции, гледате да не прифаќате договори во кои излично се забранува формирање на синдикат. Во нашите договори, кои за нив, за кои имаме само перцепции, а не можеме да ги видиме, зборам за странски директни инвестиции, ние имаме проблем за да ги натераме македонските компании да ги следат европските стандарди, затоа што веќе имаме компании од Европа кои не ги почитуваат европските стандарди. И затоа ова на некој начин прв чекор. Тука имаме представници од синдикати, од стопански комори, од јаки асоциации, дури имаме и компании. Северо-западна стопанска комора има мултинационално, односно крос-бордер компании и во Косово, и во Албанија, и сега, и во Србија и така натаму. Ама мора да им кажеме на нив сега дека нивните работници во тие компании и во Албанија, и во Македонија, и во Косово, и во Македонија, и на Србија треба да имат исти третман за да можат тие компании не заради работниците, да не ме сатите погрешно, туку заради компаниите да бидат подобри. За да не бидам јас погрешно сватен тука, кај сега лудоста на представници на работодавачите да кажуваат не, тоа е за самата компанија. Тоа ме поведе. Може да кажа, господин, два сумта не ми изненадно, дека Johnson Controls почне да дошlo во Македонија. Може да мислите на слика која доаѓа странски директни инвестиции, тоа што го беше биле, која публикот е јавно, публикот влада, тоа е во Македонија има јакина работа сила. По автоматизам веќе им даваме можности на инвеститорите да прават узурпација на работници. Абсолютно при договарањето кога се стратите директни инвестиции, синдикатите не учествуваат, што би требало да учествуваат, да знае како се вика да сте независни, да се вика независни синдикати. За жал, ние од старт, како држава, ги оставаме работниците на милосредност. Една веќе видена слика во Македонија низ мултинационални компании, што се случува со работниците. Од текстилна индустрија, да не говорам посебно, дека има страшни проблеми на работници кои пречат се жени во таа индустрија. Ние веќе имаме пример во ресен говорење на случај, кој што повтор, па трет пат го припратил работа, сигурно
плаќа го кажа повторно право. Сега доби повторно суд и сега на апелација повторно предоставена апелација. И малку една дигресија да издамо тоа што во случај во правната ние застапник на предпријатието е извршен застапникот као адвокат е извршен директор на предпријатието. Ние го знаеме после тоа. Замислете што ни случува. Само да не ви одам многу време, бидејќи знаем дека главните актори за тоа што така се случува во компаниите не се инвеститорите од нас, него менеджерите кои што се купуваат од страна на тие се сите македонски менеджери, кои што дозволуваат да се игра на таков начин. Тоа е пример од нашата, од тоа што уресен ние го заступуваме да е случај, да ги знаеме кои се менеджерите директно и што се таму се случуваше, а тоа е само еден пример на сите компании низ Македонија, кои што на некој начин го састваат. Тоа е страшно нешто. Ние не можеме да ги заштитиме, бидејќи сериозно доаѓаме у диспозиција на ова што ни се случува. Работници се исплашени да дојдат кај нас, бидејќи се плашат своите работни места. Поготово да речеме од текстот кој го споменав како гранка, ние имаме примерите кај што има страшни случувања. На узврт на тоа, локалната самоуправа, градоначалниците на локалните самоуправи, ние донесаме инвестиции. Тоа е фал, кампања. Они донесаме инвестиции, а ова за жала работниците да ставаме на милост и немилост на менеджерските тими. Значи, повторно, главните актори за тоа што се случува во компаниите се не странци, него македонци, кои што се ставили позиција на менеджерски тими, бидејќи тие дозволуваат да се однесуваат така странците. Знаете што ја вака класично не знаат во пример. Кога ќе дојде странец, не знае која би била, да речеме, просечна плата во Македонија. И сега, кога разговара някој менеджер од надвор, као странец, што мислите колку да им дава плата? 500 евро долу мислите? Да знам одговор на менеджери. Какви 500 евро си било? 200 евро доста и тоа многу иде. Значи, се знае како они приказва, и тоа не е доста подробно, има синдикат, што знам, не знам како може би некој има информација што случува во Жртвен контрол кај нас, предоставам че му Португал било вака, што очекуваме ние, а ние кај не ќе радиме. На судја работнички право во Брисел, во Франција. Ова само сакам да дадам една дополнителна слика што тоа имаме ние кај нас.